Уште една успешна година за Штипски Исар. Ем сите сметки подмирени, ем салдото во плус. Финансиски 2016-тата, најголемото јавно претпријатие во регионот ја заврши со добивка од 7 милиони денари. Ние направивме анализа овде во нашата фирма, дека тоа е многу добар резултат и дека се надеваме дека ќе продолжиме така и оваа година да работиме со добивка. Сите плати во јавното претпријатие Исар се исплатени редовно, сервисирана е сметките кон електрична енергија, кон нашите добавувачи, намален е долгот, значи работиме рентабилно. Освен што секој месец враќа по 2 милиони денари за каматите кон ЕБОР, трошоци кои првично не беа планирани, Исар успеа комплетно да ја исполни предвидената програма. Лани покриен е градскиот пазар, реновирани тушевите во бањата, реконструирани над 5000 метри водоводна и канализациона мрежа, обновен возниот парк, набавена нова опрема и слично. Колку сево ова е доволно за задоволни граѓани? Да, да, да. Исар добро работи. Задоволни сме. Задоволни сме. Работат си луѓето. Задоволни сме, што да не. Работат луѓето чисто. Нема проблеми, се решават сѐ. Добро е за вода. За впечатокот да не го растури, Исар најавува голем број на проекти за оваа година. Предвидено е покривање на бањата Кежовица, односно дигање на уште еден спрат на постоечките соби за престој на туристи во бањата Кежовица. Предвидено е средување на плато број 3 на градскиот пазар, односно ќе се постави овде бехатон плочи и ќе се постават дрвени продажни објекти, дрвени куќички, а исто така и дел од тие куќички ќе бидат поставени покрај кеот на река Отиња. Во водовод и канализација предвидени се за реконструкција повеќе канализациони и водоводни линии, во населба Пребег ќе довршиме тоа што е започнато, во населба Железничка ќе добијат канализација тие луѓе што немаат, ќе се заврши скроз канализацијата во населба Караорман. Инаку, ова позитивно салдо на Исар има многу поголемо значење од сите досега, зашто за прв пат претпријатието почна со плаќање на каматите од ЕБОР. Годишно тоа се 24 милиони денари за покривање на туѓи долгови и неодговорност.